Основна цел на одбележувањето на овој ден е да се обезбеди широк пристап до правдата за граѓаните и по широката јавност. Интенцијата за одбележување на Европскиот ден на граѓанската правда е граѓаните во Европа и во Македонија, како и во Битола, да им се овозможи одблизу да бидат запознаени со нивните основни права во повеќе области: семејно право, право на собственост, наследување, договорно право, авторско право и слично. Апелациониот суд Битола, знаете вие дека неколку години наназад се вклучува во акцијата на Европскиот ден за граѓанска правда, тоа е секогаш на 25 октомври, и ние оваа година го одбележуваме со повеќе активности. Не само денешниот ден, него и секој ден апелациониот суд е отворен за граѓаните на Битола и на другите граѓани кои имаат судски спорови кои се водат во нашиот суд. Ние се трудиме да ги задоволиме нивните потреби, затоа што фактички ние работиме за нив. Секој сака предметот да му се реши што побрзо, така да и по телефон, и по мејл, како и лично, му даваме податоци за состојбата на нивните предмети, во која фаза се, дали се решени, кога ќе се решат, и ред други работи.